Бугарија е во силна офанзива во побугарчување на македонското малцинство во соседна Албанија. Бугарската влада ги користи сите можни средства, како финансиски, така и научни, за докажување дека во албанските области Голобрдо, Гора, како и Мала Преспа живеат Бугари наместо Македонци. Еден од примерите е последното случување во Тирана, каде на меѓународна научна конференција на тема Албанија и националните и културните малцинства учествуваше бугарски претставник од Институтот за фолклор од Бугарската академија на науките. На конференцијата, како што пренесува интернет изданието на весникот Македониум, бугарката Веселка Тончева, музиколог, пред присутните истакна дека со формирањето на албанската држава 1912 година на Албанија се дадени чисти бугарски делови, како Мала Преспа, Голобрдо и Поле или Долни Дебар. Okay, the point of view, the Bulgarian point of view is the songs of this community is Bulgarians. I think that Golobrdo is between Bulgaria and Macedonia, and the identity, Bulgarian identity is choice. Bulgarian or Macedonian, and we know how happened. When I go in Golobrdo, they are Bulgarians. When Vasil Starevski, they are Macedonians. But I live there. I not go there, you know. I live in this place. Yeah, okay. It's different. You come from Bulgaria in my place and you say you are Bulgarian, but I live here. It's big different. But you say Mala Prespa, Gora and Golo Brdo. Yeah. It's different. It's very interesting. It's different. На овие нејзини тврдења се спротивстави Васил Стериовски, македонски активист во Албанија, кој истакна дека ова е чиста бугарска пропаганда. Во Голобрдо, Гора и Мала Преспа не постои бугарско малцинство кое тука дошло за време на некоја војна и тука останале. Во овие региони има чисто македонско население кое по јазик, култура, традиција, па и по фолклорот ништо не го врзува со Бугарија или поконкретно со градот Плевен, од кој доаѓа госпоѓата Тончева. Ова население има ист јазик, фолклор и обичаи со македонците од другата страна на границата. На пример, македонците од Мала Преспа имаат ист јазик и обичаи на македонците од Ресен од Република Македонија. И од Преспа под Грција, македонците од Голобрдо имаат ист јазик и фолклор со македонците од Дебар, рече Стериовски. Проекти të shtetit që vijnë konkretisht çfarë, janë bëjnë mbledhje materiale. Për shembull, zonja vjen në Prespë, thotë unë jam turiste, nuk më intereson politika dhe çfarë të këndoni, e shumë ja të shkruaj. Zoti dhe shkon në Sofje, do pon kam ja bullgarët në Prespë, më kupton? Лошо, а ти зашто збориш за мене лошо? Не зборам лошо. Немој да. Не го зборам лошо. Ајде, може. Thank you very much. Zonja, a e dini ju sa shqiptar kanë marrë pasaportë bullgare? A e dini? A janë bullgar? Janë bullgar? Shqiptar, shqiptar. Interesante të përmendim një problem që ka lindur në vitet e fundit. Dhe kjo është propaganda bullgare në lidhje me identitetin e minoritetit maqedonas në Shqipëri. Kjo propagandë bullgare lidhet me projektin Bullgarisë së Madhe, që është ringjallur pas viteve 90 të shekullit të kaluar, ku Maqedonia është ndërkohë një nga pretendimet kryesore të nacionalistëve bullgarë. Bullgaria oficialisht po përpiqet të krijojë minoritet bullgar në Shqipëri, Kosovë dhe në Greqi, për të rrethuar Maqedoninë dhe për të treguar se s'mund të ekzistojnë maqedonas në Republikën e Maqedonisë, pasi vetë Republika e Maqedonisë është rrethuar me bullgarë. Бугарија секоја година преку Министерството за странство, како и со поддршка на ВМРО-БНД, организира научни експедиции во областите на Голобрдо, Гора и Мала Преспа. Во овие експедиции, кои првите години се спроведуваа преку Спелеолошкото друштво на Бугарија со цел испитување на теренот, во последните години се вклучуваат и научни работници од Бугарија кои го собираат фолклорот на македонците од овие краишта и во Бугарија го претставуваат како бугарски. Како плод на нивната работа во Бугарија, во последните три години години се издадени неколку книги за Македонците од Голобрдо, Гора и Мала Преспа, претставувајќи ги како Бугари. Исто така се снимени и документарни филмови и се организирани изложби на фотографии за Бугарите во Албанија. Покрај тоа, бугарската држава дава стипендии за студирање во Бугарија, како и бугарски пасоши за сите што ќе се декларираат како Бугари во Албанија. Така, голем број Албанци се имаат стекнато со бугарски пасош. Процедурата за добивање бугарски пасош значително е скратена од неколку години на само неколку месеци.